1 декември 2011 година, фалсификување на фискални сметки за наплата на патарини, 86 приведени, вработени во Македонија пат, една бомбастично мендиумски покриена акција на МВР, или случајот Калдерман. Но наша остана забележано не е самиот случај, туку и условите во затворите кај што ги отслужуваа казните. Една од приведените е и Лидија Лазова. Во ова издание на Скен ја пренесуваме незината трогателна приказна. 20 колеги, таму имаше и 20 кели. Од тие беа 2 самици. Во едната самица бев јас, а во другата имаше колега и во останатите беа распоредени во другите кели. Почна 1 декември, зима, хладно. Самицата беше многу мала, 2 метра на 1,90 м, ми кажа дека толку биле, таа била големината. Имаше само кревет железен, исто и железно масиче заштрафено на креветот. Вецето беше внатре, торбицата и вака еден чекор колку да може да излезе. Беше многу темно, влажно, беше многу ладно, како се погоди таа зима, минус 22-3 степени, минус 27 степени. Келијата од кај беше хладна, висока, со мало прозорче. Имаше едно сијаличе, исто како од свеќа, беше високо многу, а креветот мене ми беше скоро здоле. Не можев да читам, да земам некоја книга, например, или нешто. Барав од командирите, ако може појако светло да се стави, барем да може да читам. Не дозволија. Сите стражари беа како, не знам, не можам да поверувам дека такви луѓе можело да постојат. Сите беа скоро исти. Секогаш ние не се движевме таму. Секогаш и нозете ни клецале и сме плачеле. И колегите ако вика дека, например, машки, ги слушав како липат и они. Во секој момент некој се беше, не знам, изгубен или така нешто. Викаш не, ја мора да издржам, да излезам надвор, да бидам на слобода. Храна не ми дозволува од дома да ми донесат храна. Јадевме од затворската храна, јадевме колку да се рече дека дали сме јаделе. Не можев. Како ќе каснев, повраќав. Неколку пати и таму се несвестував. Не реагира ни командири, ни стражари, ни никој. За време на бањањето, не знам како сум паднала. Сум паднала во бањата, сум се несвестила. Дојдоа стражари, дојде брза помош, ме однесоа, ме дигна. Од почетокот во Битолската болница. Таму направија снимки. Не можеа да ми стават инфузија, од што бев дехидрирана, што бев слаба. Ме масцираа. Жените што беа во собата, со некој, не знам, тоа ми остана така во сеќавање, посебно некако ме гледаа како, не знам каков ли криминалец или кој да сум, што сум. Го дослужив во Идризово. Го видов и затворот Идризово. Од кога заврши казната, ние сите се осеќаме уште, ако слободни, како да сме
живи сме. Живи, како да сме заробени. Двајца од колегите починаа. Останатите чекаме, се надеваме. Чекавме закон за повторување на делото. Нема ништо од тоа. Заврши. Многу бракови, многу семејства уништени. И ја останав сама. Неколку години живеам сега кај татко ми. Живее во Велесе, јас сум во Градско. И он е инвалид, 83 годишен, стар човек, со пенсија. Нема работа, а како инвалид и не можам во такво место. Не можам да одам да работам земјоделски работи со Колков, не можам да клекнам. Владава, например, гледаме како направи некои позитивни промени, нешто граѓаниве, за пензионерите, за социјални случаи, за вработувања. За нас, за жртвите од режимот, да се најде барем некоја работа, нешто да работиме. Ние сме и со нарушено здравје, некој приоритет, нешто. Да можем барем основните потреби да си ги задоволиме, не бараме многу. А ќе чекаме, се надеваме дека ќе дојде ден кога може ќе излезе нешто, правдата може ќе излезе на виделина. Мора да се надеваме. За представниците од Народниот правобранител, нашите поднале представка, кога бевме во притвор, дојда во притворот да не посетат. Разговаравме со нив. Од кога разговаравме со нив, мислам дека и тоа што пред тоа што ни го дозволува, да речеме ништо не ни дозволува, ама тоа малку што ни го дозволува и тоа ни го ускаратија. Дојдоа пак да не прашат дали се подобриле условите, како сме. Ја не им одговорив ништо. Ме прашува да не ти се закануваше некој. Ме реков не. Не можев да зборувам ништо. Толку. Приказната на Лидија, несомнено жртва на режимот, е една трогателна сторија за печостителноста на правниот систем, кој во времето на Груевски креираше монструми без трунка човечност и хуманост. Приказна за сите оние кои што на некој начин завршија зад решетки во времето на груевизмот. Цил ја организираше панел дискусијата под наслов "Жртви на режимот, сведоштва и слики", за да не се заборава злоделата на еден режим што цела деценија ја злоупотребуваше државата, особено полицијата, судството и медиумите. Секој обид да се изрази поинакво мислење го санкционираше со апсење, тортура, монтирани судски процеси и линч во медиумите и на социјалните мрежи.